Нова сензација од Делчевски стамер. Фосилни остатоци од носорог стар од 3 до 5 милиони години за прв пат се откриени во праисториската масовна гробница на животни, и тоа во непосредна близина на локацијата од каде пред 7 години е откопан черепот на жирафа. Имавме мали проблеми при вадењето на фосилниот материјал од причина што тука почвените седименти се растресети, клизишта, преголем процент на вода и дождови кои што го испираат материјалот и при самиот допир со кислородот се распаѓаат. Едноставно, едвај успеавме да спасиме оваа коска од носорог. Фосилите од носорог го потврдуваат животинското богатство на пикерминската фауна на овој локалитет. Ги потврдува фактите дека најголем дел од овие животински видови живееле покрај езерските басени, бидејќи, нели, знаеме дека Делчево во минатото било езерски басен. И овие фосили ги откри локалниот жител Љубе Митевски, но прв пат научната институција реагираше експресно. Со овие истражувања ги завршуваме овогодишните истражувања на Стамер и Делчевско и се надеваме дека до година ќе имаме повеќе резултати во зависност од средствата колку ќе бидат одделени од Министерството за култура. Инаку, праисториската масовна гробница на животни кај Делчевски стамер стана светски позната локација по капиталното откритие на черепот на жирафа, која потекнува од раниот плиоцен и е првиот череп од жирафа откопан во Европа, а денес го носи името на македонскиот палеонтолог Ристо Гаревски, кој пред 7 години ги водеше првите истражувања во Делчевско.